Господине заменик министер, господо народни пратеници. Морам да се согласам со една констатација, што сите вие, начело со министерот за финансии, и кога зборувавме за ребалансот, и кога зборувавме на комисија за буџетот, и сега на пленарната седница, инсистирате по секоја цена да се зборува со бројки, бидејќи бројките биле аргументи каква е состојбата во Република Македонија. Овој пат и јас ќе зборувам со бројки, но контра манипулативните бројки со кои зборувате вие. Вие зборувате за бројки кои произлегуваат во овие 8 години од повеќе од 19 милиарди евра потрошени. Со толку многу пари, кога зборувате за парцијални инвестиции, патче, водовод, тениско игралиште, навистина имате бројки. И тие бројки импозантно звучат. Но никој од вас, свесно или несвесно, не зборува за бројките кои го одразуваат животот во Република Македонија. А животот на граѓаните, на мнозинството од граѓаните во Република Македонија е поразителен. Црн, поцрн да не може да биде. Ево тоа сега со бројки и повелете да ме демантирате во овие бројки, не во вашите бројки манипулативни и проценти. Пред некој ден, конечно, синдикатот со нешто излезе и се јави, бидејќи е немочен да направи нешто, него излезе со бројките за тоа колку треба да изнесува минимална синдикална кошничка за пристоен живот на човек во 21 век. И синдикатот вика за 4-члено семејство се потребни 32.144 денари. Со една забелешка во тоа семејство да нема собствен автомобил. Синдикатот вика дека треба 13.500 денари за исхрана и пијалаци. Синдикатот вика дека за домување треба 10.265 денари. Синдикатот вика за хигиена треба 2.220 денари. Синдикатот вика за превоз треба 2.339 денари. Синдикатот вика за облека и обувки месечно треба 2.098 денари. За култура 1.070 денари. За одржување на здравието бедни 650 денари или вкупно 32.144 денари за едно 4-члено семејство да може да живее или да преживее еден месец достоен на човек. Се што е под ова е мизерија, е беда, е понижување, е преживување. Сега, ајде да видиме колку луѓе во Република Македонија можат да си го дозволат овој луксус на пристоен живот. Живот кој е достоен на човек во 2013 година. Повторно бројки. Просечна плата во Република Македонија после сите ваши зголемувања 21.108 денари. Просечната плата е многу далеку, за близу 50% да го достигне нивото на пристоен живот. Ова не е луксус. Ова се елементарни човечки потреби. Без никаков луксус, без автомобил во 4-члено семејство.
Сега и да видиме кои се тие што го имаат просекот во Република Македонија. Просекот во Република Македонија го земаат просветните работници со стаж над 15 години и под услов да имаат класно раководство. Почетниците се под овој просек. Значи, луѓето што не ги образуваат нашите деца, го земаат просек од 21.000. Повторно според показатели и податоци од Државниот завод за статистика, колку се вкупно во Република Македонија од вработените што го земаат просекот, што ја земаат просечната плата, 9,1%. А над 30.000 денари земаат бедни 2,3%. Да биде посликовито, 30.000 денари во Република Македонија зема лекар специјалист со над 15 години работно искуство. Тој лекар специјалист, под предпоставка кој е еден, а таква е сликата во Република Македонија вработен, тој не може да си ја дозволи синдикалната потрошувачка кошничка. Лекарот специјалист во Република Македонија, хирург, кој 10 сати останува во амбуланта да оперира и да ги спасува нашите животи. Треба ли натаму да зборуваме и да кажуваме приказни одовде и бабини деветини колку сме успешни и колку тече мед и млеко во Република Македонија? Излезете за овие бројки, зборувајте. Не за парцијални бројки, не за празни бројки кои не говорат ништо. Овие бројки се сликата за животот. Но, одиме понатаму, повторувам, просечната плата која не може половина потрошувачка кошничка да ја обезбеди, ја земаат само 9,1. Натаму, Државниот завод за статистика вика дека 200.000 оние сречници во Македонија кои имаат работно место земаат плата од 10 до 16.000 денари. Замислете како четиричлено семејство живее со овие 10 до 16. 200.000 се вработени, тие се сречниците се уште. Уште толку има, вклучувајќи и огромна бројка пензионери кои земаат 10 или до 10.000 денари. Дали со 10.000 денари, имајќи ги во предвид овие бројки од синдикатот, дали со 10.000 денари може да се живее или да се преживува? И сето тоа ние овде да го кажуваме како успех во Република Македонија. Но црнилата тука не завршува. 300.000, тие веќе се во категоријата несречници, тие работоспособни се без работа. Што со нив? Со нив успехот е 2270 денари, тие што исполнуваат услови, социјална помош. Со 2200 денари можат 10 кафиња на улица Македонија да се испијат. Толку се тие 2200 денари. И ние зборуваме овде за успеси. Господо пратеници, сметам дека со закон ние треба да донесеме овде закон. Зборот успех во Република Македонија за да се забрани со закон. Затоа што тоа е навреда. Навреда за граѓаните во Република Македонија. Тоа е сликата и приликата на Македонија. Може кој колку сака пофални песни да кажува и да пишува овде. Тоа е реалност од која не можеме да избегаме. Сега треба да дадеме еден одговор. Дали
ќе почнеме да размислуваме во таа насока дека работите не чинат во Република Македонија и да почнеме да бидеме реални, критични и конструктивни и да се почне не од нула, него од минус, дебел минус, кон подобрување на состојбите во Република Македонија. Се друго е празна идеологија, својствена за среден век. Животот е еден и ние немаме право да продолжиме со овие политики и секоја година да имаме уште по една изгубена генерација. Имаме премногу, 22 за нас. Затоа, господо пратеници, треба да почнеме, независно од тоа што министрите и владата кажуваат приказни, овде да се креираат политиките. Тоа што е добро, ако има такво, да се каже добро е. Но тоа што е лошо, вие од мнозинството, од власта, треба да го кажете, за да овој дом биде коректор на извршната власт. Господо пратеници, не сакам, овде имам документи, изјави, колку и како е направено или не е направено во Република Македонија. Не сакам да зборувам за тоа, не сакам да цитирам никакви странски организации, институции, кој што кажал за Македонија. Ние од нив многу подобро ја знаеме сликата за Република Македонија. Се друго е илузија, се друго е празна реторика. Имаме една и единствена обврска. Како да го подобриме животот на граѓаните во Република Македонија. Тоа е политика. Другото е се пропаганда, другото е се политиканство, гол популизам, гол макијавелизам по секоја цена да се остави на власт. Накратко, пошто ова го сметам за најсуштинското за кое треба да зборуваме, тоа е животот на граѓаните. Ќе прозборам за она што ни се случува како резултат на оваа сиромаштија, а тоа се иселувањето од Република Македонија. Демографската слика и карта на Република Македонија е поразителна. Само фактот повеќе да умираат отколку што се раѓаат е пораз за секоја сериозна влада која и мисли добро на својата држава и на својот народ. Другиот податок кој е запрепастувачки, загрижувачки е податокот на масовното иселување. Нема зрак, светлина во тунел. Сите анкети со младите луѓе се поразителни и катастрофални. Над 90% од младите луѓе размислуваат да ја напуштат Република Македонија. Тоа е пораз, огромен пораз. Натаму, во делот на грешните политики на владата, капиталните инвестиции. Владата излегува со проценти колку и како се зголемиле капиталните инвестиции. Но не одговара на основното прашање, што подразбира владата под капитални инвестиции. Во делот на енергетиката Македонија е најзависна во регион. Во делот на патната инфраструктура Македонија има најлоша патна инфраструктура. Во делот на железничката инфраструктура има најлоша железничка инфраструктура. Тоа се факти, тоа се аргументи. Тоа е сликата денеска за Република Македонија. Не треба ни економист, не треба ни Форбс, не треба ни Евростат, не треба никој да ни кажува колку е мизеријата, колку е сиромаштијата и колку Македонија се враќа назад место да оди напред. И додека разговарате и излегувате основните аргументи ви се, или против аргументи, што направил СДСМ, а сето тоа после 8 години власт во континуитет, дотогаш нема среќа и нема надеж. Она што колегата Самка вчера го кажа, многу важно е, пола е излечен човек од тогаш кога ќе признае дека е болен. Тоа треба да се признае, да се направи и да почнат работите
да се одвојат во позитивна насока. Ова што ни се случува е пораз за сите. Кој како сака и што сака нека разговара. Ако требаат 32.000 за минимална синдикална потрошувачка кошничка, а лекар специјалист со 15 и 20 години зема 30.000 плата во Република Македонија, или просветен работник со над 20 години го зема просекот во Република Македонија, тоа е пораз. Може кој што сака и колку сака да кажува. И на крај, во делот на европските интеграции, пораз е она што деновиве го читаме. Србија доби датум. Србија ги почнува преговорите. И она што ни се случува со бугарските пасоши за некој месец или некоја година ќе продолжи со српски пасоши. Се движиме во погрешна насока. Место напред се враќаме назад. Благодарам.